Тивка зимска ноќ. Снегулките играат нежен танц и паѓајки се лепат на стаклото од прозорецот како нежна бела тантела. А во собата огнот весело потпукнува и ги грее малите рачиња на Миле и Миријана. Дедо им седи во неговата удобна фотеља, им пече костени во жарта од оганот и полека им ја раскажува приказната за влюбениот Снешко. Една далечна зима, Коста, Лиле и Пранко решиле да направат еден голем Снешко белчо во дворот на Лиле под сувата круша. Леле, колку многу снег наврна, повикала Лиле. Ајде да направиме еден голем Снешко под крушата, веднаш до прозорецот, па ќе можеме да го гледаме и кога ќе бидеме дома кај мен. Јас ќе донесам тенџере од дома, сијајал Коста. Мајка ми има едно старо тенџере што го користи само за фарбање јајца за Великден. А јас ќе донесам метла, рекол Бранко. И онака дедо ми прави метли за на пазар, па дома ги имаме многу. А јас ќе земам еден убав морков од оставата на мајка ми и неколку крупни агленчиња од пепелта на огништето, рекла Лиле. Па ќе направиме еден прекрасен Снешко. И децата тргнале да ги извршат ветените работи. Некое време се вратиле децата со предметите в раце и почнале да работат. Стркалале една голема топка од снег и така го направиле долниот дел од телото. Потоа стркалале уште една голема топка, па ја поставиле врз првата и телото било готово. Бранко и Коста ја направиле главата од една помала топка со снег и потоа трите деца почнале да го украсуваат Снешко белч. Штом Лиле ги ставила и последните јагленчиња на место копчиња, Снешко бил готов. Трите деца биле пресрекни и бескрајно се радувале на убавиот Снешко. А од собата на Лиле сето тоа го следела и печката и почнала силно да баботи, радувајки се заедно со децата. Се најале и ги напишале домашните задачи, децата излегле надвор да си поигра. Се мавале со топки од ново наврнатиот снег и пееле весели песнички, вртејки се околу Снешко белчо. А печката гледала од собата и се повеќе се вцрвувала. Пред да си отида дома, Лиле се загледала во Снешко и како да и се присторило, дека тој е малку намален, како да се стопил, па брзо го дотерал. Следниот ден пак снежело помалку, па децата повторно изнегле надвор да си поигра. Но што да видат? Снешко бил стопен, а тенџерето, морковот и јагленчињата стоеле врз една поголема грудка снег. Сепце била печка, е, белат од стран, а Снешко се стопен.
дедо, дедо, како може печката да го стопи Снешко? Го прашуваше Мирјана дедо ѝ. Па нели таа е внатре во собата, а Снешко е надвор на лад? Ама оваа печка се љубила во Снешко, затоа што децата многу убаво го направиле. Но тој не бил обичен Снешко, а и таа не била обична печка, туку волшебна, која своите чувства ги предавала на децата и тие ги пренесувале на Снешко Белчо со секој нивен допир, одговорил дедо ѝ. Може ли и ние утре да направиме Снешко Белчо? Праша Миле. Штом појадувате, ке направиме заедно еден голем и убав Снешко, му одговорил дедото. Ама нашиот Снешко нема да го стопи печката, нели дедо? Прашуваше и понатаму Мирјан. Нема, секако дека нема, им одговори дедо им. А за да не се случи тоа, ви мора да ја научите песничката. Затоа, ајде да запееме.